Денеска се одбележаа 86 години од почетоците на кошарката во земјава и Балканот. Тројцата штипјани, Трајко Кошевалиски, Петар Сарев и Методи Трендов, го формираат првото баскетбол друштво, а Кошевалиев е и основоположник на балканската кошарка и прв кошаркарски судија. На 27 август 1933 година, токму на оваа место, дека што ќе биде и овој изграден постамент, на ново изграденото игралиште е одржан првиот официјален натпревар во баскетбол. Овој официјален натпревар во баскетбол не е само во Штип и во Република Македонија, него е и на Балканот. Во 1944 година кошаркарскиот клуб Соколи прераснува во кошаркарски клуб Ванчо Прке. Клуб е првиот кошаркарски клуб во Македонија. Кошаркарскиот клуб го сочинувале играчи од нашиот град и репрезентацијата македонска била составена само од играчите на кошаркарскиот клуб Ванчо. Во меѓувреме, долгата традиција и местото каде што започна кошаркарската традиција на овие простори, основачите побараа да биде спомен обележје на кошарката, нешто кое што досега не беше прифатено од ниту една локална власт. Ако оваа наша граѓанска иницијатива да се прифати, многу е лесно да се донесе одлука да се направи еден простор тука од 2 на 3 метри, да се постават тај постамент и да знаат луѓето дека у Штип е скокнала првата топка.